Од четвртог градскиот пазар во Кочани се отвора за продажба на текстил и стока за широка потрошувачка, одлучи Обштинскиот кризен штаб на редовната седница. За да се почитуваат мерките за заштита од коронавирусот, продажбата ќе се одвива со поинаков распоред од досегашниот, односно забрането е поставување тезги на улицата Гоце Делчев. Службите од комуналното предпријатие Водовод за оваа намена го подготвуваат просторот спроти пешачко-трговскиот мост кај улицата Борис Трајковски. Во организирањето на новиот распоред и спроведувањето на мерките ќе учествуваат општинските комунални инспектори и редари, полициската станица, територијалната противпожарна единица, а подршка ќе дадат и волонтерите од Црвениот крст, кои ќе делат маски и на продавачите и на купувачите. За купците на тезги ќе можат да обезбедат место според принципот прв дојден, прв услужен, а на тезгите ќе мора да имаат и средство за дезинфекција. Не се само проблем базарот, јас ќе истакнам дека што можеме ние да констатираме последно време се и детските игралишта, кои мислам дека на еден од кризите штабови ги комплетно затворивме. Ако ќе направиме обиколка по градови, по сите тие места, таму имаме проблем што практично децата се внатре. Иако се затворени они, децата се внатре и ние како полиција, како институција, треба да ги бараме родителите, постапката со малолетни деца е малку по-специфична и која е обремената, така да треба и тој правец да размислуваме. Според градоначалникот Никол Чуилиев, состојбата за сега е задоволителна, но не треба да се заборави дека заразата се уште постои и дека мора да се почитуваат мерките за носење маски, за држање прописно расстојание и за одржување на хигиената. Според директорот на Центарот за јавно здравје Гоце Серафимов, досега се анализирани 360 брисеви, а регистриран е 31 случај. Во моментот активни се само 4 лица. Тој најави дека наскоро ќе почне и скринингот за 340 вработени во детската градинка Павлина Велјанова. На седницата на Обштинскиот кризен штаб беше заклучено дека со сите преземени мерки, одговорните институции во Обштината континуирано успешно се справуваат со здравствената криза. По поставувањето на темелните основи, продолжуваат градежните работи на новата детска градинка во населбата Драчевик во Кочани. Во текот на денот, представници од проектната единица при Министерството за труд и социјална политика, главниот надзор Гејн од Скопје и од Општина Кочани, извршија увид во досега реализираните активности. Во контролната посета беше вклучен и представник од консултантската компанија кој го следи почитувањето на правилата за зачувување на животната средина од страна на изведувачот. Констатиран е благ напредок во работите, подобрена е ситуацијата со оградувањето на градилиштето, а овој период се работи на насипување и валирање на тлото на објектот меѓу основите. Изведувачот потоа треба да продолжи со работите кои што се однесуваат на статиката на објектот. Градинката е проектирана на две нивоа, со вкупно 6 занимални, дистрибутивна кујна, две заеднички, така наречени дневни соби, поврзани со тобоган. Се работи за градинка од отворен тип, која ќе има можност за поширака комуникација меѓу децата и за потикнување на нивната креативност. Во дворот ќе има игралиште со рингишпил, јажиња и дзидови за качување, како и тактилна патека. Кочани, покрај Неготино, Кисала вода и Кавадарци, е меѓу првите општини во државата, каде што се гради нова детска градинка со грант од проектот, што е финансиран од Светска банка, а со кој се подобрува пристапот до услугите за згрижување и воспитување на децата. Вредноста на грантот од Министерството за труд и социјална политика само за градежните работи изнесува околу 55 милиони денари, а капацитетот на градинката е околу 110 деца. Според најавите од Министерството, се очекува градинките во сите 4 општини да бидат изградени и опремени до средината на 2021 година. 19. мај е последен учебен ден за матурантите во средно образование. Иако последните месеци ги поминаа со онлайн настава од дома, сепак матурантите ја завршуваат и нивната последна година во средното образование и со своја размислување и идеи каде ќе продолжат на високообразовните институции. Несомнено е дека и од двете средни кочански училишта се очекува во иднина да излезат високообразовни кадри, лекари, инженери и други професии со кои ќе се гордее градот Кочани и училиштата. Една огромна благодарност до сите матуранти пред се и над се заради нивната стрпливост во сета оваа работа околу пандемијата.
една благодарност во смисол дека беа доста организирани пред да настапи самата пандемија, значи успеавме да го реализираме процесот на сликање и реализација на табло. Се уште го немаме објавено во консултација со локалната самоуправа, ќе биде и тој чин. Се надевам дека и сите други училишта ќе стасат со сликањето и со реализацијата на нивните таблоа, како кај полуматурантите, така и кај матурантите. Што се однесува до состојбата во која што сме најдени сите, таква е каква што е, краен ден е, завршен ден, завршува за матурантите учебната година. Добра вест е што се ослободени од полагање на матура, бидејќи се околностите тие што се. Лошо е тоа што се уште немаме информација за тоа дали ќе можат да прослават или на кој начин ќе можат да го прослават својот завршен ден во средното училиште. За жал, реков, состојбата е таа што е. Јас лично од моје име и од името на наставничкиот колегиум им честитам на овие вложени 4 години во едукација и во растење како личности, така и како професионалци во делот на едукационната форма која што ја имаат. И се надевам дека ќе имаат и успеси понатаму во животот. Она што може би е најважно, да останат истрајни и едноставно да бидат упорни до максимум. Целата година стартуваше за четврта година, така ли? Стартуваше окей, под полна парија, со голем ентузијазам од страна на нашите ученици. Мора да кажам дека имаме генерација која што е за пофалба, за почит. Нескромно е да кажам дека се наоѓаме на доста, нашите ученици се на скалилата на доста интелектуално високо ниво и сум сигурен дека со овој последен нивен ден, за жал, онлайн ја завршуваат наставата, дека ќе го продолжат своето школување онаму каде што ќе посакат, без разлика дали во Република Македонија или надвор од границите на државата, и дека ќе успеат во нивните амбиции, планови и желби. Да. Едноставно, како директор на Солот Глупче Сантов Кочани, во мое лично име, ја имам таа привилегија и во името на нашите колеги да ја посакаме срекна иднина, срекна иднина без разлика на кој место да се наоѓаат во животот. Со полно здравје и нормално со исполнет живот. Што се однесува до државната матура, редовните матуранти се ослободени од полагање, а оние кои лани пријавиле и од било кои причини не положиле, ќе им биде овозможено да полагаат државна матура. Од гимназијата истакнаа дека веќе е избрано фотостудиото кое ќе го врши сликањето на матурантите, така што кога ќе биде завршени сликањата и на тоа училиште, ќе бидат истакнати таблоата и на двете средни училишта. И покрај се уште важечките препораки и мерки за заштита од коронавирусот, дел од граѓаните не ги почитуваат, особено ограничувањето на движењето, односно полицискиот час. Поради тоа, од секторот за внатрешни работи од Штип, против 15 лица од регионот се поднесени кривични пријави. 8 лица се од Штип, по тројца од Виница и Берово и по еден од Пехчево и Пробиштип. Две од лицата од Виница се на 42 годишна возраст, а едното има 59 години. Сите се товарат за непостапување според здравствените прописи за време на епидемија, односно пријавените не се придржувале кон воведената мерка за ограничено движење. Надворешната канцеларија за криминалистички работи од Виница поднесе кривична пријава против 40 годишниот БО поради основи на сомнение за сторено кривично дело насилство во врска со кривичното дело помагање. На 10 ноември минатата година, пријавениот БАО, откако му била укажана лекарска помош во јавната здравствена установа во Виница, со пиштол се заканил на докторката, пошто пиштолот го дал на второ пријавениот кој го сокрил во куќа во селото Јакимово. Надворешната канцеларија за криминалистички работи од Кочани пак поднесе кривична пријава против 22-годишната НЈ од Кочани поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори.
На 27. феврари годинава бил извршен претрез во домот и на други простории на пријавената, при што биле пронајдени и одземени 6 шишиња метадон и едно шише медиоприм фитофарм. Викендите без ДДВ, кои владата ги најави како мерка за помош на економијата и граѓаните, ќе се воведат штом стивне епидемијата, а според правичните проценки, тоа би било крајот на август или почетокот на септември. Право да ја користат оваа мерка ќе имаат граѓаните што ја користат апликацијата Мој ДДВ, информира советникот на председателот на владата Фатмир Битики. На новинарско прашање дали на овој начин не се ризикува да се предизвика метеж по продавниците, што е пак ризик за ширење на коронавирусот, Битики вели дека ќе се следи развојот на епидемијата и препораките на здравствените власти и ќе се одлучи кога е најдобро мерката да се реализира. Ризикот од злоупотреби пак како прикривање данок смета дека е минимален. Ова е мерка која се предвидува да се реализира кон крајот на август и почетокот на септември, со очекување дека пандемијата ќе спласне. Секако, ако во тој период има такви препораки за негрупирање, ќе се види кога е најпогодниот момент за тоа да се реализира. Нема да се креира мерка која што ќе ги загрози животите на граѓаните. Ова не е некоја нова активност која не е направена и во други земји. Само корисниците на апликацијата Мој ДДВ ќе може да учествуваат во нејзе и само продуктите кои единствено тој ден ќе се продаваат ќе имаат фискална сметка влегуваат во овој пакет на викенд без ДДВ. Во наредниот период ќе има и повик до граѓаните за аплицирање за платежните картички во вредност од 9000 денари, како и за туристичките ваучери од 6000 денари за посета на домашни хотели или други сместувачки капацитети. Секоја мерка таргетира посебна група граѓани. Домашна платежна картичка добиваат сите лица кои се невработени или се приматели на минимална помош. Тоа се некаде околу 140.000 граѓани, но сите овие не смеат да имаат дополнителни приходи повеќе од 15.000 месечно. За втората мерка, потикнување на домашен туризам, таргет е друга категорија луѓе, односно сите вработени лица кои не примаат нето плата повисока од 15.000 денари. Во третата категорија се младите како помош за обуки, покривање партиципација. Најднаш се се смени за миг. Тодор Филипов, професор по музичко и композитор, пред јавноста ја промовираше својата нова авторска композиција «Ке помине се». Песната настанала многу спонтано и случајно и е авторско видување на состојбата и одвивањето на работите за изминативе 3 месеци, инспириран од менталната состојба со коронавирусот. Композицијата содржински е многу оптимистичка и влева надеж за подобрување на состојбата, вели авторот Филипов. Аудиопродукцијата на композицијата е на Маријан Стојменов. Спотот е изработен во Фотолуна. Тоа е едно моје видување на тоа што ни се случува последните 2-3 месеца. Не само мене, предпоставам на повеќето луѓе и не само во Кочини и не само во нашата држава, предпоставам, нели, и пошироко. Бидејќи никој не очекуваше дека вакво нешто ќе не снајде, затоа и песната почнува, нели, наеднаш се смени. За миг, навистина, за сите нас е ова една нова состојба. Но како што пораката на песната вели ќе помине се, јас се надевам дека набрегу ќе помине се и се ќе се врати по старо. Седењето дома си го направи своето, нели? Полициски час, не сме навикнати, меѓутоа ги почитуваме препораките и тоа беше едноставно одсликување, така како што јас ги доживеав, како што кажав овие неколку месеци, тоа е моето лично видување дека животот е сепак највреден, нели? А од се на светот. Инаку, за самата песна, јас сум комплетен автор, значи музика, текст и аранжман, но има луѓе кои што и како се заслужени, нели, за песната. Песната е снимена, правим во студиото на Маријан Дзика, тука во Кочини, во Оризари, Маријан Стојменов, Дзика, а зад спотот стои најдобрите кај нас, Фото Луна, поточно Гоци и Борче. Јас се надевам дека не само ситуацијата да се смени, туку дека се она што е лошо ќе помине, е една порака до сите они што сакат, она што сакат да помине, навистина нека помине и нека доброто го победи злото. Инсертите во песната се снимени за време на полициски час во услови на воредна состојба во целата држава поради состојбата со COVID-19. А авторот пренесува една убава, полна со оптимизам порака дека набрагу ќе помине се. Ќе помине се.